Нуркање под мраз, екстремна авантура, популарна во Европа. Ако барате необична зимска авантура, заборавете на скијањето и класичното пливање. Ноќното нуркање под мразот на француските Алпи овозможува искуство кое е тешко да се спореди со било што друго. Нуркањето под мраз е адреналински спорт кој е сѐ попопуларен меѓу љубителите на екстремни активности. Иако се практикува во скијачките центри, училиштето за нуркање Дайв Екстрим нуди најинтензивно искуство: ноќно нуркање во замрзнатото езеро Лак Роберт, проследено со кампување под ѕвездите. Ова искуство не е резервирано само за професионални нуркачи. Секој може да го проба без претходно искуство, под услов да се повисоки од 140 сантиметри и постари од 8 години. Најстариот учесник досега имал 83 години. Подготовката започнува во мало планинско засолниште, каде што температурата брзо паѓа под нулата. Откако ќе облечете специјално водоотпорно одело, се става појас за тежина, резервоар за кислород и маска што го покрива целото лице. Нуркањето се изведува преку отвор во мразот, широк околу 2 метри, кој секој утро се сече со секира. Водата не е толку студена како што може да очекувате. Температурата е околу 1 степен, додека воздухот над мразот често е многу постуден. За разлика од класичното нуркање, каде телото лебди хоризонтално, под мраз потребно е да се остане во исправена положба со перките свртени надолу. Со помош на безбедносно јаже, нуркачите прават 10-минутно свртување под мразот, истражувајќи го подводниот пејзаж пред повторно да излезат на површина. Иако сѐ изгледа нереално, нуркањето е сосема безбедно. Има повеќе излезни точки, а инструкторите се секогаш во близина. По излегување од водата, опремата се суши во планинското засолниште, додека вечерата се подготвува на отворено. Шаторите се поставени директно на мразот, обезбедени со штипки и снег. Иако се очекува студена ноќ, многу учесници се будат со спротивен проблем. Тие секогаш се речиси премногу топли во вреќите за спиење. Утрото носи тенка магла над езерото и свеж планински воздух. Во засолништето се служат кроасани и кафе, додека нуркачите ја чекаат првата жичарница за да ги врати во долината. Ако барате незаборавна зимска авантура, нуркањето во мраз и кампувањето на француските Алпи е нешто што мора да го доживеете барем еднаш во животот.